Денеска е голем ден, светски ден на водите и во оваа прилика да му честитам на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација, најдоброто комунално предпријатие во Македонија, кое што го снабдува градот со најквалитетна вода за пиење и со најголеми инвестиции до сега во Македонија во последните 30 години. Ова препумпна станица која денес се отвора во на Варашкиот резервуар или поточно се наоѓа во населбата Поткули. Прилеп конечно комплетно го решава проблемот со водоснабдување на највисоките делови од градот. Овој проект заедно со изработката на студијата заминува преку 13 милиони денари. Со тоа се направи еден потисен цевовод во должина од околу 350 метри. Се монтираат големи, 4 големи потопни пумпи кои што ќе транспортираат водата во високата зона. Ова сакам да кажам дека овој проект се работеше со висококвалитетни материјали, со висококвалитетна опрема и дозволува автоматско регулирање на дотокот на вода. Имено во зависност од дотокот кој го имаме во Студенчица, така ќе се таков режим на работа ќе има и таа препупна станица. За пример, доколку од Студенчица стигнуваат 100 литри, а за висока зона треба 120 литри, тогаш 20 литри ќе се врзгуваат во цевоводот за висока зона. Како се намалува, така се зголемува овој протокол од таа пречистителна станица. Со завршувањето веќе на овој проект, мислам дека проблемот кој што го имавме со водоснабдувањето на високите зони е минато и дека ќе нема повеќе проблем за реализирање на високите зони. Сакам исто да поменам дека ова сето е едно алтернативно решавање на проблемите во водоснабдувањето, односно сето ова се прави кога имаме намален доток од Студенчица, а инаку знаеме дека Студенчица останува орбитот на водоснабдувањето во Прилеп.